Разговараме со отец Григори Јакимов, овде во храмот Свети 15 Тибериополски свештеномаченици. Во недела трет пат ќе има литија низ струмичките улици во чест на иконата Богородица Брзопослушница. Најпрво да го објасниме патот од Света Гора до овде во Струмица на иконата, по кој повод беше донесена таа тука, а потоа за самата литија и зошто се организира и која е символиката. Па така, градот Струмица има голема чест со тоа што ја имаме една од малкуте копии на иконата Брзопослушничка, која што е чудотворна икона. И оригиналот се наоѓа во манастирот во Дохир на Света Гора. И таа ни е дадена од братството, од манастирот како дар. За прв пат пред две години е донесена во Струмица. И еве и оваа година, значи, во спомен на нејзиното донесувањето на таа икона овде, се организира повторно свечена литија во градот Струмица, кој што ќе се одржи како и секоја година во втората недела од постот, нели? Од Велигденскиот пост, кој што недела е посветена на Свети Григори Палама, тоа е и светителот кој што е всушност и заштитник на градот Струмица. Еве во недела, како е планот? Значи, планот малце поразличен од минатите години. Значи, нема да биде литијата само во недела, туку ќе започне со вечерната служба во саботата на 23 март. Со некаде почеток од 15 часот, кој ќе започне вечерната богослужба. Во 15:30 се планира да се тргне од манастирот Свети 15 Триполски свештеномаченици и низ улиците треба да стигне до црквата посветена на Свети Димитри и Свети Григори Палама во Струмица, каде што ќе биде поставена во припратата на самата црква иконата Брзопослушничка. Ќе биде извршен и мал молебен пред иконата, каде што подоцна, нели, самиот верен народ кој што ќе биде присутен и во текот, нели, на подоцнежните часови ќе може да се поклони на самата икона. Литијата продолжува утредента на 24 во недела. Најпрво започнува целата таа свеченост со Светата Божествена литургија и после литургијата повторно, нели, започнува литијата до каде што ќе се движи до плоштадот, градскиот плоштад Гоце Делчев, каде што исто така ќе бидат извршени славословија и ќе бидат одржани некои слова така од надлежните. За после целата таа мала церемонија, нели, литијата повторно да продолжи низ старата чаршија во градот Струмица, повторно до манастирот Свети 15 Триполски маченици, каде што ќе остане, се надам, до следната година, нели така. Отворено е за граѓаните, сите оние верници кои што сакаат да присуствуваат на Па да. двата дена, и во саботата и во неделата. Да, еве и овој момент, нели, вистински така да ги повикаме сите верни од градот Струмица и од околината нормално, но и сите верни од цела Македонија, нели, кои што сакаат да присуствуваат на овој свечен чин и да ја почувствуваат таа радост што ја чувствуваме и ние овде во градот наш и да го носиме тој благослов кој што ни е од Богородица, нели. Сите кои што се во можност, кои што имаат потреба и желба, нели, нека повелат.